Македонија и воопшто Централен Балкан изобилува со археолошки локалитети од дамнешни времиња. Некои од нив се постари од пирамидите во Гиза, Египет, а денеска ќе зборуваме за еден токму таков археолошки локалитет кој што се наоѓа во Скопје, тоа е Тумба Маџари. Здраво и добре дојдовте во Умен подкаст. Ова епизода е спонзорирана од Министерството за култура и туризам во рамките на поддршка на проекти од национален интерес. Ќе зборуваме за нешта поврзани со богатото културно наследство на Македонија, за кои што јавноста понекогаш има многу малку информации. Ви благодариме што не следите и што ни ја давате вашата поддршка. Коментарите се супер и многу ни значат. За сите останати може да не заследите на 101 подкаст студио на YouTube и на нашите социјални профили на Умно МК, на Facebook и на Instagram. Исто така не поддржувате доколку на вашите блиски им кажете што се случува на Умен подкаст, така придонесувате и да ја шириме оваа заедница каде што зборуваме за умни и интересни нешта. Наш гостин во оваа епизода е доктор Перо Синадиновски, археолог. Негова потесна специјалност е неолит и во моментов е дел од екипата на Археолошки музеј во Скопје. Токму така. Здраво, добри дојде. Добро ве најдов и се надевам дека ќе успееме да кажеме интересни приказни и да го задржиме вниманието на гледачите. Апсолутно. Екипата ме праша кога рековме дека доаѓа Перо Синадиновски гостин, а лани ни гостуваше Перо Арџанлиев во Умен подкаст и прашањето беше дали сите археолози се викаат Перо во Македонија. Не, ама пожелно да се викаат Перо и пожелно да ги имаат атрибутите на мене и на колегата Арџанлиев. Така е. Да. Имам и Перо Јосифовски нумизматичар. Имам и во депо Перо, така да Перо е едно од најчести имиња во археолошкиот музеј. Види ќе биде вредно за истражување некогаш. Да, се надевам. Во камен споменик ќе биде запишано. Да, таман ќе зборуваме за неолит. Тоа. Зборуваме сега за Тумба Маџари. Тумба Маџари е локалитет кој што се наоѓа во Скопје, помеѓу населбите Ченто, Поранешен, Сингелич и Маџари. Станува збор за неолитски локалитет, од прилика датиран помеѓу 5800-5300 година, значи ти повеќе ќе ни зборуваш за датацијата. Раскажи ни како се почнати археолошките истражувања на Тумба Маџари и кога воопшто науката во Македонија дознала, станала свесна дека ова е тука локалитет кој што е многу битен за европската историја. И светска, да кажеме. Апсолутно. Тумба Маџари, како што рековте, се наоѓа во денешната населба Ченто, али катастерски е под Инџиково, на крајот на Инџиково, али се наоѓа непосредно до СОС детското село и стадионот Борис Трајковски. Локалитетот откриен е регистриран 65-та година, мислам дека кога започнале луѓето да го населуваат овој дел од Скопје, нели во тогашното село Маџари, ако не се лажам, и како ги копале темелите за куќите, почнале да наоѓаат предмети керамика, пријавиле во тогашен музеј на Македонија и мислам дека Воислав Санев има извршено прв пат, Гарашенин, се извинувам, големиот Милутин Гарашенин, прв пат има извршено таму рекогносцирање, го има заведен локалитетот како локалитетот старчевачката култура. Што е, нели, како Анзабегов вршник, со иста датација, нашата култура од Македонија. И до 78 година таму не се вршени искупување, се знаело дека постои локалитетот. Во 78 година Воислав Санев за прв пат извршува археолошки искупувања, се отвараат, мислам дека 5 сонди со помали димензии, чисто да се провери стратиграфијата на самото место. И нели, кога ги завршили тие искупувања, сватиле дека се работи за извонреден локалитет и ги следните искупувања започнале во 1981 година и тогаш, као за прв пат, ја откриваат така наречената куќа 1, која што била протолкувана како светилиште, поради тоа што таму била најдена и големата мајка. Така да ти имале среќа на првата година да откриат нешто спектакуларно и од тогаш тој локалитет континуирано се ископува до ден денеска, нели со помали поголеми паузи. И има стратиграфијата и наодите кои што го пружаат, кои што излегуваат од овој локалитет, кажуваат дека се работи за еден извореден неолитски локалитет кој што се издвојува од останатите. Вака според стратиграфија, колку културни слоеви се евидентирани на Тумба Маџари?
Таму се регистрирани 3 културни слоеви со неколку градежни фази. Може за слушателите, за следбениците да објасниме малку и што значи културен слој, бидејќи е многу важен во археологијата, малку ми не знаат што значи. Така, прво стратиграфија нели е наслојувањето на слоевите. Тоа го во земјата, на земјата, тоа го викаме стратиграфија. Сега културен слој е слојот во кој што има остатоци од материјална култура. Од кој што имаме живеалишта, нели, керамика и други наоди. Колку културни слоеви има, толку периоди на живот имало всушност на локалитетот. Толку фази. Толку фази. Значи имало 3 фази и сега во тие 3 фази има по повеќе, некои објекти се обновувани по повеќе пати. Така да има таму континуитет на живот. Една фаза може да трае повеќе векови, така. Апсолутно, да. Како и денес како прошетаме во некое село, ќе видиме повеќе фази, живи ќе ги видиме, фазите како се ствараат. Така, истото се случува и во археологијата, само што тоа го гледаме во земјата, а не над земјата. Тоа е тоа. Кажи ми, колку проценти од локалитетот се истражени, бидејќи постојано има континуирано археолошки истражувања, дали се фатени границите на локалитетот, бидејќи станува збор за специфичен период, неолит, кога нема употреба на камен во градбата, значи се е глина, не можеме да фатиме структура на оној тип на камена градба, во темел, како да кажем. Проблем е во Тумба Маџари, проблем е да се фати целата граница на локалитетот. Проблем е тоа што е населено местото. Имаме многу куќи каде што не можеме нити да снимаме. Тука плюс има и инсталација за некоја инсталација и таму нели тоа смета и на сигналите на разните машини со кои снимаме, но за среќа последните 2 години копаме и гледаме дека првиот слој е со една бела прашкаста земја. И случајно летоска во Тумба Маџари седиме и ги гледаме тие мапите на Google Earth и гледаме од другата страна, значи како ќе дојде од источната страна на локалитетот, позади куќите има една нива што е орана и гледаме како прави еден као полукруг. И најверојатно тука завршува населбата и сега овака малку може би претерав со кругот што го направив за тумбата, ама може да има околу 300, па може и повеќе метри во диаметар. Самата тумба. Сега, докај се движат културните слоеви, докај била населбата, ќе видиме. Интересно е тоа што при копањето на улица Финска, која што се наоѓа на околу 200 метри, да кажеме, од сондите кај што се денес, е најдена таа една голема глава од антропоморфна глава, голема од фигурина која што се наоѓа во Археолошкиот музеј на Македонија. И доколку направиме реконструкција на таа глава, нели на целото тело колку било, може да била висока колку мене, 1,80 м и нешто. Така да и на таму се шират некои археолошки појави, но не знаеме што и докаде идат. Ама во еднина ќе видиме. Сега за истраженоста, колку постои истражено, ја мислам дека околу највеќе 10% да е истражено. Питање дали и толку. Пошто само на едно место од 20 на 20 е стигнато до Здравица. Другото е само делумно истражено. Така да има за работа многу таму. Не може да се каже дека е фатен последниот културен слој. Односно, Здравица е земја од каде што веќе нема култура, нема материјална култура, нема веќе податоци дека има остатоци од живот. Така. Па тука исто така интересно е што кој копале најдолу, веќе започнала вода да излегува. Нели тука е Катлановско блато и плитко е водата. Зборуваме за Божицата мајка, богинката мајка, Магна Матер. Раскажи ни малку за верувањата на луѓето во ова време. Прво убаво би било да го датираме, да кажеме во кое време живееле луѓето на Тумба Маџари за публиката да знае за кој период зборуваме. Прво да го сместиме во древни хронолошки рамки. Се правеа датации на еден скелет од бебе, мислам дека беше, направија датации излезе околу 5900-5800 пред новата ера. Така да почетокот на Тумба Маџари, па и на многу други локалитети во Македонија, може да го врземе околу 6000, нешто по 6000 години. Или, како го викаме ние, крајот на раниот неолит. Тумба Маџари е пример за тоа како се живеело во средниот неолит, кој што е извонредно богат на територијата на Македонија, и е датиран, како што рековме, после 6000 години. Сега, кога е последната фаза, има некои индикации дека има и доцен неолит,
можда некој почеток на доцен неолит, уште не е фатен тој слој нели компактно, но може претпоставуваме дека до кај 5400, 5300 може би да иде таму животот. Така. Луѓето, овие фигурини, имаме податоци дека се поставувани на над влезната врата? Да, конкретно за големата мајка, за овој тип на предмети, нели, богинка мајка што ги викаме или како што исто ги нарекуваме антропоморфни модели на куќи, тие се многу карактеристични баш овие за Скопско. Ги има и во Пелагонија, но тие се малку поразлични. За Скопско се тие интересни и многу често се застапени. Например, еве во Тумба Маџери, не знам колку до сега фрагменти има, ама има едно 4-5 што се реконструирани. Цели. Да, скоро цели пронајдени. Има многу фрагменти. Во Говорлево има стотици, 200 фрагменти има од рачиња, од разни делови од неа. Исто во Орман откривме доста фрагменти од богинка мајка, така да можно е, претпоставуваме дека и можеби секоја куќа имала таков модел како ние денес што имаме, нели, икони или други светци. Така да и тие можеби биле во секоја куќа застапени во секој дом, како заштитник на домот. Кој бил култот кон Магна Матер? Мора едно нешто да разбереме и да се помириме. Дека никој пат ние 100% нема да знаеме тие предмети што означувале. Сега, има повеќе теории нели за значењето на овие предмети, и има некои археолози кои се занимаваат со тоа и има разни теории сега што било како било. Ние можеме да видиме дека долниот дел ја представува некоја стилизирана куќа. Так. Знаеме дека е куќа поради тоа што во Прилепскиот дел, во Пелагонискиот дел, поголемо внимание е посветувано на долниот дел, тие баш изгледаат како куќа. Како модел на куќа. На куќа. Сега, гледаме дека од куќата во сите примери се издига женска антропоморфна фигурина. Така да еве може да кажеме најверодостојно, мислам дека би било да претпоставиме дека се работи за или е портрет на некоја жена која што била главна се знаело која е жена дома и била главна во куќата, па била издигната така на некое ниво, или пак се работи за некое божество, тие имале некој култ према куќата, пошто неолитот е првиот период кога се градат куќите. Така да можеби тие издигнале мајката како заштитник на домот. Сега некои ја поврзуваат куќата и со матката, нели, како место во кое ни е топло, во кое се ствара живот. Так. Од прилика, најверојатно така би било значењето. Тоа се толкувањата. Да. Повеќе податоци и поинтересно ми е на мене од нив што можеме да научиме е за модата. На нив имаме многу често презентирани, еве, на раквици, например, има два пара овде, па овде во двете раце, па има некои као гердани, фризурите се интересни, но можеме да видиме повеќе за нивниот, да го реконструираме до некаде нивниот изглед. Така, ова е интересен период каде што нема историографски податоци. Единствено нешто што можат археолозите да донесат некаков заклучок е од стилизираните делови што се искористени во овие предмети што ги изработувале. Зборуваме за период од пред 7,5-8.000 години, од прилика. Мислам дека оваа временска дистанца луѓето денес ретко кој размислува што значи оваа временска дистанца. Значи ние не можеме да замислиме во Илинденсково стание како живееле луѓето, а и пред 7-8.000 години. Нема историографски податоци, нема пишани документи, единствено можеме да направиме некаква реконструкција според материјалната култура. Значи знаеме 100% дека е општествено уредување матриархат, така? Па, како и денес. Да или не? Се знае кој е главен, нема тука. Да, ама општеството, други правила постојат во општеството денес во однос на другите нешта. Како се живеело, дали има доволно материјални податоци за да се реконструира она секојдневниот живот? Зашто се грижеле мажите? Зашто се грижеле жените? Децата дали оделе на лов? Почнувале ли да обработуваат земја и така натаму? Иако изгледа толку далек неолитскиот период, за жал или за среќа, еве живееме на територија каде што до пред 100 години, па и има примери во Катланово, има слика во Катланово, куќите се неолитски. Така. До пред 60-70 години, 1950 некој е снима на таа. Правени од плитер. Да, од плитер,
као овие на колци, во плитари, една бабичка седи таму, оддоле се свињите. Иако изгледа толку далечен период, во нашите села дури ден денес се живее малтене на истиот начин, само што копачот нема да биде од камен, ќе биде од метал. Од метал. Да, тоа е разликата. А животот углавно бил ист. Жените се тие кои што се дома, ќе се грижат за домот, нормално за храна, за сите тие ствари. Мажите се тие кои кидат со стоката, па ќе треба да идат на лов, па нели ќе треба, ако треба да идат и да оплячкаат некои, тие што ја прават акцијата. Така да нема некоја разлика. Колеги од странство во последните, не знам, 30 години, таа постпроцесуална археологија, и тие идат во племиња во Африка и ги анализираат како живеат, па вадат некои паралели, као објаснуваат во неолит како се живе. Да идеме во Мариоско, некоја село денеска, ќе го видиме неолитот на лице место. Така. Може ли да ни опишеш модел на куќа, карактеристична за неолит? Знаеме дека имало огниште, знаеме дека имало тегови се наоѓаат дека работеле, дека произведувале ткаеле, произведувале платно и така натаму. Според моделот на куќа, што објаснува тоа за животот? Па, пронајдени се објекти со прилично големи димензии, по 70, 80, 100 квадрати. Например, денеска ние живееме во 50 квадрати, може да живеат 3 генерации. Дедото, ако немал среќа на време да си замине, прадедото ќе остане, па другите. Така да и денеска живееме ние во таа квадратура, а и во неолит таа квадратурата и знаеме дека биле поделени некои куќи, некои објекти биле поделени на повеќе простории. Да, има печки, во секоја куќа има печки, може и по 2 печки да има, во зависност од ако е поголема, да. Да, и често се јавуваат и како посебни грени тела огништа, отворени огништа каде што се готвело. Што и до пред неколку години во селските куќи, ако идеме, има таа архитектура, ги има тие елементи архитектонски внатре во објектот. Така да животот на нив бил сосема нормален. Тие си имале кидат, ќе се изработи, ќе правиш, ќе јадат дома, се дружеле, мислам дека живееле најнормален живот и комотен живот. Генерално во еден објект, во една куќа, семено биле веќе организирани, да речем, едно семејство без разлика дали повеќе члено, помалку члено, или не било, имате ли такви податоци, или не било правило, да речем? Можеме да претпоставуваме, ама имајќи предвид дека тие биле развиени, знаеле и за естетика и за све, мислам дека живееле малте некако ние денес по 2-3 колена во еден објект, во една куќа. Баш кај што во другите држави, нели кај нас малку истражено стаја проблем, ама во други држави имаме куќи по 2 спрата што имаат. Во овој период? Во овој период, во неолитот. Така да, можеби бабата и дедото биле горе, внуците долу, па нели да не прават галама. Да. Пошто пиво имале и тие. Да, пиво имале. Имале пиво. Спомна дека акцијата ја правеле мажите веројатно и во тоа време. Биле ли воинствени времиња, затоа што во стратиграфија може да се забележи, нели, доколку има насилни уривања од палења поготово, значи земјата тоа го евидентира. Генерално, барем раниот и средниот неолит важат за мирни времиња. Ама нели љубовта ја срушила Троја, така да пред Троја љубовта срушила многу Трои, вајда имале и ти некои меѓусебни, помеѓу населбите одредени напади, одбрани, недоразбирања, да кажеме. Сега покрај ова што имаме спалени хоризонти, да кажеме, да, во спалените хоризонти можеме да детектираме насилство, доколку во нив најдеме, убаво би било да најдеме скелет цел тука, значи убиен човекот и тука останали тоа. Што ни говори на нас за дека имало насилство е тие кугли за праќа што ги викаме, и може би стрелки од врвови од стрелки од лак од копија, тие би говореле дека имало насилство. На друг начин да детектираме насилство не можеме, да. Така. Али секако дека имало човекот е Homo sapiens од тогаш, така да воинствено секогаш. Да, мора ние да се тепаме, нели, до ден денеска. Затоа те прашав за матриархат и патриархат.
Дали општественото уредување подразбира помирен живот, како споредба, да речеме, денеска во општеството во кое што живееме, ние навистина воинствено, како да кажем. Не само оваа година. Па да, али еве векови наназад. Али ако земеме еве во последно време, нели живееме во доста немирни времиња. И без разлика имаме доста застапеност и мажи и жени во парламенти, во се, така да не бира човекот, не бира материјалот. Кога дојде ред да се тепаме, ќе се тепаме, и тоа е тоа. Сите се тепаме. Сите се тепаме и за жал така е. Тој докторат се однесува на Централен Балкан. Тумба Маџари е само еден од локалитетите неолитски во нашиот регион, на територија на денешна Македонија. Тука е Амзабегово, Свети Николско, тука е Велушина, Виница има, Вршник е таму, Велушина и Породин, Пелагонија. Можеш ли во еден вака поширок контекст да ни објасниш како се развива оваа неолитска култура и зошто баш тука? Вака, за среќа... Не е само тука, јасно, мислам да го фатиме поширокиот контекст. Па интересно се издвојува, пошто углавном тие неолитски култури се издвојуваат на одреден географски регион, затворен прилично, и тие меѓу себе комуницирале секако. Ние сме имале среќа да еден од првите истражувачи на неолитот во Македонија е големиот археолог Милутин Гарашенин од Белград, кој што имал посебна љубов према Македонија и истражувал многу локалитети. Нели покрај Македонија тој имал прилика да биде на истражување во цела Југославија тогашна, во Грција, во Бугарија, и се работи за еден од најдобрите познавачи на како на неолитската култура, така и општо на археологијата. И сега тој успеал преку тие 4 локалитети што ги спомнавте, Барутница кај Амзабегово, Вршник кај село Таринци и Велушина и Породин, така. И Породин кај село Породин, тие се кај во Битола. Успеал да од тие 4 локалитети, за среќа имаат целосна стратиграфија, го имаме таму целосниот преглед на неолитот, успеал да ги издвои тие две културни групи, Велушко-Породинската група која се развива во Пелагонија и Амзабегово-Вршничката група која се развива во источно од Вардар во Овчеполе и Скопско и Полок, до таму иде. Така да тој ги поставил таа основа, имаме здрави темели ние врз кои што сега се надоградуваме, исто така успеал да ги издвои Зелениково, културната група во досно неолитска, таа е веќе досно неолитска, Зелениково 2, од кој што нели понимен локалитет е во село Зелениково, тука Слатина, и Трнска Тумба. Тука и Бенац, Бенац беше исто така од еден од најдобрите археолози во тоа време, ги издвојуваат групата Устие на Дримка и Струга и Трнска Тумба кај село Трн, мислам дека беше во Битола. Така да во 60-тите години веќе на нас ни се поставува една добра основа, која што еве денеска ние само ја надоградуваме. Нешто ако внесеме ново е тие современи анализи што ги имаме, што тие немале можност, нели, па нити технологија да ги прават, и датацијата малку ќе мрдне, али углавно стратиграфијата на културната група добро ја фатиле. Апсолутно. Зошто луѓето се населуваат тука? Што е битно за да се задржат овде? Затоа што илјадници години живеат тука, така. Стотици, да речеме, неолитот фаќа стотици, ако тргнеме од 5900-800 до 5300 година, зошто им е добро да живеат? Не, ова што го спомнавте вие, таа датација за средниот неолит. За средниот, а живот има и претходно и потоа, апсолутно. Еве нели сега тие новите датации околу 6.300-400 веќе имаме локалитети. Има некои локалитети што даваат индикации дека постоеле во тоа време. Врбјанска чука фатија и 8000 и нешто години, мислам дека Влахо, да, се извинам, Живојно, таму датира, ама има уште 3 локалитети, Пештерица кај Прилеп, Зластарана кај Охрид и Гранчарица тука кај Штипско, да бори селото. Таму има материјална култура која кажува дека тие населби живееле пред воспоставувањето на таа Амзабегово Вршник културна група, што се датирани, еве, грубо да кажеме, во втората половина на 7-миот милениум. А неолитот завршува негде околу 4500 години кај нас. И сега, зошто луѓето овде се населиле? Тие миграции идат од Анадолија, тогаш се преселуваат тие први земјоделски и сточарски заедници. Првите големи преселби. Да, така да кажа, како го дефинира Милутин Гарашенин, првиот балканско-анадолски комплекс. Затоа што покажува една заедничка култура, да кажеме, и тие населуваат, нели, прво, тука се потврдува па и теоријата на нашиот
Бог да го прости, професор Драгиша Здравковски, кој што имаше теорија дека Македонија е населена углавно преку Пелагонија. Така. И сега овие последните датации и Пештерица на селбата кај Прилеп и го потврдуваат тоа. И сега ти што наште? И ден денеска нашата територија е богата, и нели убава клима имаме, земјата ни е фантазија и мислам дека повеќе земјоделие се работело во неолитот тогаш него сега. И токму и затоа тие заедници обстанале 2000 години поради тоа што знаеле да искористат дарот од земјата, нели. Така. Во овој период, да речеме, веќе има доместифицирани животни, патуваат со коњи, мислам како... Коњи немаме. Нема, не? Немаме. Коњи нема. Валјда побавно се одвивале тие миграции. Имале, нели, куче, овци, кози, крави, тие животни ги имале. И сега тие се преселувале валјда како една група, ќе се населат. Со се животните, јасно. Да, работејќи на докторатот во Италија, најдов еден податок, имаше, мислам од етурусците беше, во одреден период од животот на младите се избираат млади од селото и тие идат да населат ново место. Така да и во неолитот може би имале такви, ево... Она денес што го нарекуваме колонизација. Така, на некој начин, да. Првична, примитивна колонизација. И така се ширеле тие населби постепено, се, нели, растело населението и оставиле тоа што оставиле зад нив. Да направиме споредба каков бил животот на луѓето на исток од нас, значи на источниот дел од Европа, западниот дел од Европа. Како живеат во пред 7.500 години во однос на оваа култура што се развива на Централен Балкан? Пред 7.500 години на Западот не ни знаеле дека постои таа Западна Европа, пошто тогаш уште при крај е таму леденото доби и таму почнува неолитскиот период околу 5500 година. Така да на Блискиот исток, како што знаеме, се раѓа цивилизацијата и ние имаме среќа да сме блиску до таа територија која што денес за жал се случува тоа што се случува таму, ама таму била цивилизацијата, лулката. Да, лулката на цивилизацијата. И интересно е, јас љубам така да кажам, во неолитот, на почетокот на неолитот таму, значи пред 12.000 години од сега, 10.000 години пред новата ера, прв пат кога еден човек ударил шамбар на другиот, кога се степале тие 20, уште се тепаат. Ето, до толку е тој убав и немирен Блиски исток. Так, за жал. И полни богат, апсолутно. Кажи ми за научниот потенцијал на Тумба Маџари. Светската наука го верификува и го познава. Македонската наука исто така. Зошто Тумба Маџари не е некако приказна на јавноста? Малкуми на луѓе знаат дека имаме феноменален археолошки локалитет баш во градот, каде што се стига со автомобил, паркинг, имате да се паркирате, да видите реконструкција една феноменална, каде што и баш сликовито да видите како живееле луѓето пред 7000 години. Така, убаво кажавте, ние сме една од ретките, да не кажем може единствена држава, не само во Балканот, Европа, него и пошироко, каде што во главниот град имаме таков локалитет со таква инфраструктура до него. Потенцијалите се огромни, ќе ги зборуваме и нив. Сега проблемот што е? Проблемот е тоа што, како се вика, и меѓуинституционални проблеми. Земјата е на Музеј на Македонија, локалитетот е на археолошки, сега фала му на Бога, веќе во тек, добивме завчер информација дека валоризацијата е завршена за Тумба Маџари, заштитен е локалитетот. Сега во тек се другите средување на другите проблеми кои ги имавме, нели, на локалитетот, така да јас се надевам дека за неколку месеци ќе можеме да кажеме дека имаме чиста основа и да почнеме, нели, мора да се отвори сувенирницата, мора да почне да се наплаќа влез, затоа што и кога идат луѓе кои ќе им кажеш дека не се наплаќа влез, малку со скептицизам гледаат. Така. Не е тоа. Особено странските туристи, предпоставувам? Да, и мене, например, една наставничка ме искара. Како бе не наплаќате карта? Си извинувам. Еве таму имате за донација, има една за донација, кој колку љуби да остави. Така. За потенцијалот. Сега кога се поврза Министерство за култура и туризам, имаме ваков реконструиран практично локалитет. Тоа се случуваше негде 2008 година, колку што се сеќавам.
дури потоа се реконструираше наколната населба во Охрид во заливот на Коските, така што Тумба Маџари е навистина приказна која што има секаков потенцијал, не само научен, туку и туристички. Зошто никако не заживе оваа приказна до сега, еве, скоро веќе 20 години? Така, прво нели тие што ги спомнавме административни проблеми, второ Тумба Маџари, колешката Елена Стојанова Канзурова, таа го раководи супер безпрекорно, но до сега нема потребен таму и друг кадар. Так. Еве, јас се надевам искрено дека ќе добијам шанса таму заедно со неа и со колегата Буњамин, кои што се кустоци за младо камено време, ќе успееме да направиме една успешна приказна од тоа. Така да и кадарот тука бил проблем низ годините. Сите тие работи помалку влечеле да биде на ова, како да кажеме, дередже на кое што е сега. Но потенцијалот кој што ги има Тумба Маџари, Тумба Маџари, неговиот потенцијал можеме да го поделиме на научен и на културно-туристички, да кажеме. Научниот потенцијал е огромен. Што можеме од него да направиме? Од него можеме да направиме археолошки школи, каде што кида студенти од други држави, ќе си уплатат, ќе добиваат теренска работа, ќе добиваат знаење, ќе добиваат, не знам, еката се кредити све таму што ги следува, и на тој начин ќе можеме да привлечеме странски универзитети кои што секој за нешто ќе си најде да има докторска, магистерска анализи, ово, така може научниот дел да го воскреснеме. А другиот е, нели, што збориме туризам и културни настани, исто така тука потенцијалот е огромен, затоа што наоѓа се случуваат и промоции, концерти, све. Локалитетот е во самиот град Скопје, на 6 километри од центарот, со пат до самиот локалитет. Сегашниот степен на презентација е супер. Отворено село, неолитско село, супер и добро се држи, функционира и све. Треба само да идат повеќе туристи и повеќе настани да се организираат. Идејата, случајно лани се роди една идеја и сметам дека ова Скопје треба да, град Скопје и Министерство за култура и владата на Република Македонија треба да го земат у обзир. Ни дојде идеја за музеј на големата мајка. Сонот ни е 2028 да биде, кога Скопје ќе биде, нели, Европска престолнина на културата, и 50 години од првите истражувања на Тумба Маџари. Ако не успееме 2028, онда ќе имаме друга дата, тоа е 2031, кога е 50 години од откривањето на големата мајка. А Скопје како наш главен град, ако со нешто може да се пофали за, еве да кажеме, за најстаро и најубаво, највпечатливо, токму овој предмет големата мајка. Така да Скопје може да си даде еден поклон и да рипне од сите други, да се издвои од сите други престолнини, да ги кажеме. Токму така. Ти лани и почна, мислам дека една иницијатива со креативни работилници на Тумба Маџари, значи гостува уметници, мислам дека беа од Србија, така, од Македонија. Како поминавте тој концепт, дали функционира? Прекрасно беше, имавме 3-4 дена работа и дружба. Се собравме една екипа, археолози, уметници и и прво блиски луѓе, нели, сме еден на друг, дојда и нови дечки, се запознавме и тоа беа 3 дена дружење и работа. Делата кои што таму се направија се изложени во училницата во археолошкиот музеј. Имаше повеќе техники, нели, сликање, имаше од глина правеа предмети. После правевме мала као макета на куќа неолитска, накит се правеше, се направи прекрасен накит од керамика, од коски, од школки. Има еден као носија неолитска, таму е презентирана. Така што успешно беше и тоа е тоа што му треба на Тумба Маџари, а и Тумба Маџари им треба на културните работници и на уметниците. Пошто таму ќе се најдат самите себе. Баше тоа взаимна врска. Да, тоа е тоа. Она нешто што правеше на почеток на 2026 е многу ме потсети на оној филмот со Амели Пулен, кога џуџето шета низ светот и праќа разгледници дома. Почна иницијатива големата мајка да шета низ училишта во Македонија. Баш такви неколку фотографии пред секој училиште истава оваа фигурина. Како реагираат учениците на овие приказни? Затоа што културно наследство генерално не е никако застапено во програмите за образовните програми, ниту во основно, може би преку 1-2 лекции.
Јас се испровоцирав искрено тоа што гледам како идат школи, нели, еве и од Делчево, од кај што сум јас и од другите градови во Македонија, ги идат во Скопје и кај ќе идат во не знам, во некои од тие моловите, во пазари, нели, сега да не збориме. И си реков, луѓе, имате нешто што треба да го видите, да се гордеете со тоа, и ни дојде идеја за таа, ја нарековме промо турнеја Тумба Маџари во основните училишта во Македонија. И тргнавме со колегата Јовица Ристов, исто од археолошкиот музеј. Значи ние ги вативме останатите градови во Источна Македонија, освен Кавадарци, Неготино и Штип, каде што ќе ги покријат колегите Сашко и Моника Василевски. И тргнавме, кога беше пред 2 недели, прв град ни беше Берово. Ајде, во школото супер поминавме, децата во што е ова прашуваат, па им делиме стикери таму све. Има интересни прашања, има заинтересираност. И супер поминуваме ни школите, но покрај тоа ја носевме со нас и во кафичи, во кафани, па ќе ја ставиме на масата со ракивче, со ова, и таа е дел од нас. И еве, покрај учениците, као целна група да кажеме, многу други луѓе од масата ќе дојде, што е ова, од кај ви е, дали е оригинал, дали не е, нормално не, ја шетаме копијата, се разбира. Така да успеавме Тумба Маџари да го промовираме не само во училиштата, него и во сите градови во Источна Македонија, и останало уште Велес Куманово и Свети Николе. И радовиш да ги фатиме. Колку си задоволен од впечатоците, вака, од реакциите на луѓето? Супер, 100% задоволен и од дечињата, и од... Нормално, има некои мангупи, нели, од тие, ама ја ги знам и ги средувам за нула време, пошто и јас сум бил, нели, таков. Али, углавном, целта е задоволен. Еве, веќе ми праќаат слики од школите дека го ставаат Тумба Маџари на програмата, така да тоа е идејата на Тумба Маџари. Веќе ја знаат големата мајка многу порано од претходно, целта е остварена. Пиро, како страствен влюбеник во Тумба Маџари, имаш и тетоважа на раката. Тоа е... Али ова не е од Тумба Маџари. Не е од Тумба, од каде е ова? Ова е досега единствено насликано, ова е насликано, нели, тие се скулптури другите, ова е насликано на дно од керамички сад. И го најдовме на 25 мај. И што мисли како го крстивме? Мајка? Не, ова е татко. Он има 3 нозе, нели, средната нога е пријателот, и го крстивме Тито. Дека на 25 мај на Дан Републике го најдовме тогаш, и како Тито ќе го викаме, и вака остана Тито. Значи Магна Матер има и Тито. Има и Тито, нормално мора да има, нели, без маш не правиме ништо. Да не го забораваме и Адам од Говорлево, не е во првиот маш. Адам е помлад од ова, е 5800 некаде датирано. Тито е постар? Тито е постар. Тито е со мајката, со Бојинката мајка, генерација си ти. Адам од Говорлево, да, и има една истата како Адам, таа не е толку позната, и скоро идентична фигурина како Адам во Бразда е откриена, кај што е археолошкиот парк Бразда, во Кременица локалитетот, од доце неолиците. Тие се внуци на Тито, да кажеме. Како страстен влюбеник во неолитот и посветен на науката и промоцијата на Тумба Маџари, кажи ми, каде би сакал да го видиш локалитетот за 10 години, во каква форма? Вака скромно ќе одговорам, сакам да го видам Тумба Маџари за 10 години на врвот на светската археологија. Место каде што е, како што е Чатал Хјуик во Турција, како што е Винча, тоа се светски познати локалитети, Тумба Маџари треба да го земе таму местото. Во топ 3, да кажеме, во светот. Затоа што има простор за истражување, има простор за нели, што спомнавме и за доизградба на музеј, да се пополни и таа слика за локалитетот, да добие една компактност со музеј на затворено и музеј на отворено, од тука лаборатории, центар за истражување на неолитот, доколку биде потребно и да се направи овие, како ги викаат, балони, каде што и зимно време ќе може да се истражува, или по примерот кај Парачин, таму има балон во кој што се конзервирани куќите неолитски како што се најдени. Например, ако најдеме некоја богата куќа со убави слој лепеш, со предмети внатре, тоа би било супер да се конзервира на лице место и така да биде презентирано. Така да
Не, скромно го гледам на врвот на светската археологија. Pero јас скромно го гледам умен подкаст да функционира и да екзистира се уште за 10 години, па здравје Боже да правиме муабет, уште тоа е една тоа. ваква епизода. Фала ти многу на гостувањето, мене ми беше многу инспиративен муабетов и се надевам дека ќе придонесеме малку оваа твоја визија за промоција на Тумба Маџари да стигне и до пошироката јавност. Ви благодарам и на вас за поканата и заборив да кажам дека имаме прекрасни градови во Македонија. Многу луѓе од Македонија не биле во тие градови кај што била богинката мајка, така да ги мотивираме нашите гледачи, нашите граѓани малку повеќе да шетаат низ Македонија, има што да пружи нашата мила Македонија. Фала ви многу.